Во тек се уписите за првачиња за новата учебна 2021/2022 година. Во училишните клупи во основните училишта во општина Тетово се очекува за прв пат да седнат околу 1200 првоодделенци. До крајот на месецот родителите до училишните управи треба да ги достават потребните документи. Темпото на упис тече според предвиденото. Досега од вкупниот број кој што ние го очекуваме веќе е надминат 25% на ученици кои што треба да се запишат, веќе се запишани во училиштава. И одиме на тој начин да не се ствара гужва при уписиве, така да ги известуваме родителите на тој начин за да биде сѐ покриено во текот на овој месец. Во случај да некои родители од оправдани причини не ќе можат до крајот на мај да ги реализираат уписиве, тоа ќе продолжи и до крајот на учебната година, така да сите ученици кои што се од Тетово, кои што се од нивните рајони ќе бидат опфатени во упис во државните основни училишта. Уписите можат да бидат и електронски, но сепак детето треба да посети комисија за проценка. Родителите може да изберат дали може да се запишат преку онлајн системот или пак со физичко присуство во училиштето, но ние за да имаме комуникација со учениците, за да имаме контакт и педагогот и психологот на училиштето, ги покануваме да дојдат поединечно родителите со учениците, за да може да се види и степенот на развој на учениците, како да во случај да имаме ученици со посебни потреби, тогаш да ги насочуваме кон надлежните институции, за да може да се направи и нивна проценка за тоа дали треба да одат во паралелки кои што ќе бидат интегрирани, дали ќе треба да одат во специјални паралелки или пак ќе треба да продолжат во основно образование во учебниците кои што се предвидени за упис во оваа учебна година. Во прво одделение во новата учебна година ќе се запишат деца родени во 2015 година или децата кои ќе наполнат 6 години старост најдоцна до 31 јануари идната година, но по претходно барање на родителот старателот и добиено мислење од психологот во училиштето.